Почитокот на месец мај не подсетува дека е време и за мајските оперски вечери. Токму од 9 мај почнува 51-то издание на мајските оперски вечери во Националната опера и балет. Затоа што ќе се случува во текот на месец мај во Националната опера и балет, ова утро дознаваме од првиот човек на операта, директорот Васо Ристов. Најпрво ќе посакам добро и убав утро. Добар ден. Директоре, започнува 51-то издание, манифестација која што веќе традиционално нели се одржува 51 година, што за вас како институција представува 51-то издание на мајските оперски вечери. Добро, сепак мајските оперски вечери се е престижен фестивал кој веќе 51 година се одржува во Националната опера и балет. Тоа е меѓународен фестивал од светски и европски размери. Имаме уметници кои ни доаѓаат, многу докажани, етаблирани, познати уметници. И тоа многу значи за нас како институција и за сите вработени во Националната опера и балет. Да, оваа година започнуваат на 9 мај, во текот на целиот мај, односно до 31 мај, ќе се одржат низа на концерти во текот на целата манифестација. Со што ќе се отворат мајските оперски вечери? На 9 мај во 20 часот, со премиерната изведба на Набуко од Джузепе Верди, ќе биде отворен фестивалот мајски оперски вечери. Оваа година се вклопуваме и во годишницата 210 години од раѓањето на големиот Джузепе Верди. На 12 имаме представа балет Лебедо езеро, на 17 имаме Кармен опера, на 21 имаме опера Травијата, на 26 ќе биде изведен реквиемот од Верди со оркестрот на Македонската филхармонија и хорот на Национална опера и балет, и традиционално на 31 мај фестивалот ќе биде затворен со операта Аида од Джузепе Верди. Исто така имам среќа да сватам и да разберам дека во овој град има и многу материјали кои што ние тешко ги набавуваме и ги наоѓаме во Италија. И тоа за мене беше можност и начин да сменам одредени работи во самиот проект за италијанските костими. Морам да признам дека продолжувам да купувам материјали кои што нели ги најдов тука, и морам да кажам дека ќе ми требаат повеќе куфери за да може да се вратам со секоја на преубаво што го купувам тука. Вашиот пазар за мене е навистина омилено хоби во малкуте слободни моменти. И за мене навистина представува задоволство тоа што со костимографите правиме работи и се разбра дека може да се прават работите поинаку во однос на тоа како биле правени досега. И навистина ми представува задоволство по шести пат да работам на костимографијата на операта на кариера. Добар ден. Моето име е Марин Ивановски. Јас имам таа чест после толку многу години да настапам на отварање на мајските оперски вечери, и не само да настапам, туку настапувам во главната насловната улога, улогата на Буко, која што ја имам дебитирано 2010 година во Германија во Штутгарт, така да ова ми е четврта премиера, значи сум работил со ова веќе четврт режисер и диригент. Многу ми е драго затоа што имаме многу добар диригент, многу добар режисер, кој што перфектно ја читаат партитурата и со нивна помош се надевам дека направиме многу. Тоа ќе го видите на самата представа. Јас веќе сум ја пеел неколку десетици пати, може би 30, не знам, не ги бројам. Но многу ми е драго што има многу млади луѓе кои што му се дава шанса веќе во нашата оперска куќа, во Македонска опера и балет, да го покажат својот квалитет. Така е со нашата колешка Злата Тошевска, која што напорно и успешно стигна до тоа да ја пее премиерата. Ви благодарам уште еднаш, благодарам на раководството што еве и мене после толку години ми се даде шанса да испеам премиера и тоа на мајски оперски вечер на еден ваков
светски европски фестивал. Бидејќи во тоа време Италија била поделена во многу држави, значи не И покрај тоа што улогата имаат главна улога евреите, сепак тоа е избрано како символ за италијанците, кои што во тоа време на Ренесансата, значи се борат против затекнатата ситуација и се борат за обединување на Италија. И најважната хорска арија, Летни мисло, и денес, и до ден денес се припознава како символ за национално единство. И ако случајно се обидеме да го современиме и да го сместиме во денешно време, ќе се смени целиот концепт на самото раѓање и зачнување на операта. Мене ми е драго што настапувам во трета продукција на Набуко во нашата оперска куќа. 25 години ја пеам оваа улога. Доаѓаат нови сили, нови луѓе кои што треба да се докажуваат и многу сум среќна што има квалитетни уметници. Се надевам дека ќе слушнете одлична представа и доаѓајте на представите. Настапувам во улогата на Закарија, за мене деби. После 7 години повторно се враќам на отварање на мајските оперски вечери. Конкретно околу представата, околу новата продукција, ќе кажам дека спој на одличен диригент Гостин, одличен режисер, цел странски тим и комбинација на можеби едни од највредните и најдобрите солисти во македонската опера и балет може да гарантира само една одлична продукција во која што верувам дека на 9 мај ќе уживате. Настапам на нашиот најпрестижен оперски фестивал, мајски оперски вечери со уште, да кажем, една голема одговорност во улогата на Бигаиле. Навистина имавме тешки проби, напорни, но имаме прекрасна соработка и со дирекцијата, и со нашите колеги, и се беше во најдобар ред, и навистина едва чекам да дојде денот. И се надам дека ќе уживате и еве нека споделат моите колеги што така да кажат. Да, отколку на часот се почнуваат оперите и нели каде се можат да се ги набават еве билетите, сите оние посетители, сите оние љубители на операта, сите оние кои што сакаат да слушнат и да видат што ќе се случува на 51-то издание на мајски оперски вечери. На 9 мај во 20 часот ќе биде свеченото отварање со палењето на фестивалскиот оген надвор пред платото на Национална опера и балет, ако не послужи времето, ако не, ќе биде отварањето во фоето овде во Националната опера и балет. Сите представи почнуваат во 20 часот. А ви благодарам многу и ви посакувам да имате уште едно успешно 51-во издание на мајските оперски вечери. Благодарам и морам да кажам дека веќе билетите за Набуко и балетот Лебедо езеро веќе се продадени, така да нашата публика на време нека се обезбеди билети. Благодарам. Да, можете секако да си побрзате за да си ги набавите билетите токму за некојот изведбите, односно за оперите кои што ќе бидат дел од 51-то издание на мајските оперски вечери. Секако почнуваат од 9 мај, но имате можност да погледнете опери се до крајот на месец мај, односно до 31 мај.